Успешна година за Атлетски клуб Куманово. Клубот го освои државниот сениорски куп, освојувајќи го првото место во конкуренција на мажи, жени и севкупно. Клуб кој во последниве шест години во континуитет и машката и женската екипа е меѓу првите три екипи. Очекувавме освојување целокупно и на сениорскиот куп како најважен натпревар, иако имаше некои така дури промени на една недела пред натпреварот, пропозиции се, беше така доволно јака екипа оваа година да без проблем целокупно се освои. Како што спомена Михаил, претходно женската екипа 4 години немаше проблем, доминантно освојуваше, машката екипа беше на второ место. Е, сега машката екипа убедливо направи победа и целокупно освојување на сениорскиот куп, зашто во атлетика се пресметува одделно женска, одделно машка, има прогласување и целокупно се води како ранкинг, збир од сите резултати машки и женски. Така е оваа година Атлетски клуб Куманово го освои целокупно сениорскиот куп и има ранкинг на крајот од година од тие државни првенства поединечни. За сега сме убедливо први сега и на сениорската ранг листа. Одлично завршуваме, секогаш сме последниве две-три години или прв клуб, или втор на сите поединечни под 18, под 14, под 16, обично први сме, значи, и под 20 години првенства. Она што ме радува да иако помалу бројна екипа, поради квалитетот на секој од овие поединци, успеаваме да се носиме со така еве со сите други клубови. Инаку сезоната беше исполнета со многу натпревари, атлетски митинзи и државни првенства под 14, под 16, под 18 и под 20 години, каде што поминавме супер, имаме секоја категорија убедливо, најмногу да кажам, први места и останува уште сениорското поединечно првенство што ќе биде сега, тоа е поединечно за прогласување и во натпреварите во септември кои што се помал дел за завршување официјално на сезона. Така што за сениорскиот ранкинг мислам дека доволно имаме разлика и без проблем ќе ја довршиме сезоната да бидеме пак севкупно на целокупно на крајот од година прогласен како најдобар клуб. Сакаме исполнување повеќе критериуми за влез во репрезентација, учество на барем на балкански првенства. Овие неколку дечиња се доста млади и постигнуваат успех одличен во повозрасни категории. Еве, на пример, Јана е дури премлада, не ѝ се дозволува учество надвор во репрезентација, зашто тоа е во атлетика дозволено само над 16 фактички години. Значи, таа нема право да учествува во ниедна репрезентација, а веќе е прва, така што треба да чекаме уште цела две години. Значи, толку помлада од таа минимална возраст но се сконцентрираме сега на постигнување државни рекорди. Исто и со Ведран Николовски, тоа е оној врв, мерак на најдобро постигнување во историја на Македонија на таа дисциплина, тој резултат. И тоа е нешто што секогаш е најголемото задоволство, најголемиот мерак, еве да кажеме, во кариерата на еден атлетичар, атлетичарка. Многу сум задоволен од последните натпревари што учествував. Од последните три-четири натпревари под 20, сениорскиот и младинскиот натпревари што ги имаше последните неколку недели, односно овој месец. На последните натпревари учествував 400 пречки, трискок, далечина, 100 метри и други дисциплини. Најистакнати резултати што ги имав, имаше постигнато на 400 пречки, каде што бев многу блиску за бутање на државниот рекорд на под 20 и под 18 години, иако оваа година ми е прва година како под 18 години учествувач. Други многу задоволни резултати од претходните дисциплини имам на далечина и на трискок. На далечина имам рипнато 6 метри, а на трискок 12,41, што сум многу задоволен од моите успеси до сега, но се надевам дека во наредните натпревари можам уште подобро. Повеќе тренинг, повеќе дисциплина и повеќе сама доверба во самиот себе, со тоа што само ова лето со мојот професор Филип да тренирам и да давам што повеќе од себе за наредните натпревари. Јас со оваа сезона остварив одлични резултати. Најмногу учествувам во трките со пречки, како што се 100 метри со пречки и 400 метри со пречки, како и скокачките дисциплини, скок во далечина и трискок. Иако имам само 14 години, јас сепак имам победено во трката на 400 метри со пречки во категоријата под 20 години и под 18 години имам прво место во 100 метри со пречки, каде што исто така сум во двете дисциплини сум многу блиску во националните рекорди под 16 години. Оваа сезона ќе ја целам кон повеќе достигнувања и рекорди. Исто така учествувам и во скокачките дисциплини, скок во далечина, трискок, каде што во мојата категорија и категорија повисоко сум најдобра. Оваа сезона за мене беше доста интересна, со добри резултати и добри натпревари. Имав неколку добри времиња на 110 метри со пречки. Тоа ми беше главната дисциплина и на оваа дисциплина го освоив првото место на младинското поединечно првенство, а исто така моментално и пробувам да остварам нов национален рекорд на истата дисциплина за под 20 години. Во оваа сезона имаше и малку некои послаби резултати поради одредени повреди, но сѐ на сѐ успешна сезона за мене, но и за нашиот клуб. Во оваа сезона успеавме после неколку години да го освоиме сениорскиот куп. Тоа е најголемиот и најважниот натпревар во текот на целата година.